Поради изнесените ставови на лидерот на опозицијската ДПНЕ Мицкоски, цитирам, имаме сериозни информации и докази дека беа финансиски мотивирани од други политички партии. А луѓето кои се тука со мене, исто така дел од тие индици ги потврдуваат со собствено сомневање дека постојат сериозни финансиски мотиви со цел да направат штета во опозицијата и да се поделат гласовите. Значи, оваа реченица, имаме сериозни информации и докази, е цитат од Мицкоски, за која тој ќе биде тужен. Ние бараме од Мицкоски веднаш да го достави фамозниот доказ на увид во јавноста и на тој начин да ги сопре сите спекулации кои што се покренати на социјалните мрежи. Ние одговорно тврдиме пред Бога дека таков доказ ниту постои, ниту пак тој го има. Ако за нели наше обарање не се одгласи да веднаш го стави на увид на јавноста наводниот доказ, ние бараме во рок од 24 часа во ист таков формат, на иста таква пресконференција, јавно да се извини лично на мене,